Постојат едноставни трикови за да се постигне изглед на привлечни и полни усни. Негата на усните е важна за да се постигне мазна површина, при што ќе се избегне собирањето на карминот во ситните набори на усните. Пилингот на устите е одличен начин да се отстрани исушениот површински слој и да се постигне циркулација. Најдобро е пилингот да се направи по туширање поради отворените пори. Можете да користите четка за заби со меки влакна. Со нежни кружни движења поминете по површината на устните. Доколку ова е прегрубо, може да користите крпа од фротир или пак производи за пилинг на лице. Откако ќе завршите, нанесете дарежлив слој на балсам за нега. Пред да започнете, нанесете коректор во посветла нијанса околу природната граница на устните. За да постигнете ефект на зголемени устни, со моливче може да ја наддадете контурата на устните. Немојте да претерувате, доволно е само 1 милиметар. Откако ќе ја постигнете саканата форма со контура, преминете на боење на страните на устните. Центарот го оставате празен. За полесно боење, моливчето може да го затоплите со запалка. Карминот е вообичаено една нијанса посветло од моливчето и го нанесувате во еднаков слој по целата површина. За ефект на полни устни, во центарот се нанесува малку пудра или посветол кармин. Вишокот се отстранува со хартиено марамче. Сјајот за устни секогаш придонесува за ефект на волумен. Неколку совети за хигиена. Не го делете својот кармин или сјај со други. Доколку карминот стоел подолго време неискористен, пред употреба, отстранете го горниот слој.